Сушата го одложи меѓународниот риболовен спортски куп на Калиманци. Поради нискиот водостој на браната, нема услови за негова организација. Од Каменичкото спортско-рекреативно друштво Шаран потенцираат дека лошата состојба со браната е единствената причина што купот е одложен. Како организатори не се откажуваме од организацијата, туку бараме начини меѓународниот куп да се одржи во релативно добри услови, а тоа во моментов го нема на езерото. Доколку хидролошката состојба се подобри, купот ќе го организираме во октомври, за што благовремено ќе ги известиме сите заинтересирани риболовни друштва во Македонија и соседните земји. Стои во соопштението на друштвото. Меѓународниот спортски куп, на кој учествуваат над 20 риболовци од Балканот, се организира секоја година на крајот на август, со поддршка на општината, а целта е промоција на риболовниот туризам и на акумулацијата Калиманци. Од друштвото уште еднаш апелираа да се преземат мерки за зголемување на нивото на водата во езерото, бидејќи во спротивно би можел во прашање да се доведе рибниот фонд во него.